Временските услови дозволуваат да се изврши таканаречено зимско третирање на овошките. Иако температурите преку ноќта паѓаат и 10 степени под нулата, сепак дневните се поволни за употреба на механички и хемиски мерки за заштита на растенијата. Според агрономите, ваквото третирање најдобро е да се применува во декември, но кога температурата на воздухот е над 5 степени Целзиусови. Со зимското третирање, со маслени формулации, со мешавина со некои фунгициди, пред се препарати на база на бакар и некои од инсектицидите кои најчесто тоа се контактни инсектициди. Се третираат овошките во текот на декември, јануар, тогаш е најпогоден момент за третирање и сепак е потребно да има температура, да не е, значи, негативна температурата, температурата на воздухот да биде барем над 5 степени. И тоа доведува да и некои форми што останале пак за презимување да бидат намалени, значи нивната популација да биде намалена и за на пролет да имаме помал потенцијал од штетници, односно како од патогени микроорганизми, така и од штетни организми, односно инсекти, пајачина и така натаму. Во овој период овошните растенија и градинарските култури можат да бидат нападнати од голем број вирусни заболувања. Затоа Спасов смета дека треба да се превземат одредени мерки за нивна заштита.